Оваа година економското училиште реши да биде малку поинакво и поинтересно за 9-оделенците од нашата општина, меѓутоа и од другите околни општини. Сакавме да направиме еден настан преку кој децата ќе се забавуваат, ама и ќе го запознаат нашето училиште, како и условите кои ги нудиме тука. За профилите нешто подетално ќе ви објаснат колегите и учениците. Меѓутоа, јас сакам да ги поздравам сите 9-оделенци и само да напоменам дека нашите профили кои ги нудиме овде, нашите струки кои ги нудиме овде, се струки кои се потребни во било која организација. Значи, без нашата струка не може да функционира една организација, независно дали станува збор за болница, дали за продавница, дали за компанија, значи никој не може да функционира. Значи имаме потреба од такви профили на пазарот на труд и младите сакаме да ги поттикнеме да размислува на еден поширок начин, да си ја најдат среќата, да кажам, по небото, на профил кој што се бара на секаде. Значи не одиме на струка која што би одела, би функционирала само на едно работно место, меѓутоа ние сме барани на општо на сите во сите можни организации низ било која држава. Еве поново да кажам, неколку години уназад и другите училишта имаат по некој предмет, 1-2 предмети, независно дали станува збор за предприемништво или бизнис, меѓутоа базата, основата на учењето е овде во ова училиште, пошто ние нудиме подкованост за понатамошно учење, значи ги нудиме сите предмети, изучување сите предмети, стручни, со кои многу полесно после можат децата да владеат на факултет која се запишуваат. Прво да образложам за самата организација, како што рече претходно директорката, нашата директорка од нашето училиште, во организација и во договор со нези со секретарот на училиштето, решивме малку да го промениме начинот на интерес за запишување на децата, на учениците покрај презентација на профилите, решивме и да ги опфатиме спортските активности, односно организација на турнир во мал фудбал. Ја опфативме целата општина, сите основни училишта, 9-оделенците, затоа што тие ни се најпотребни за упис во нашето училиште. Опфатени се сите основни училишта од околните места, од општина Долнени, општина Кривогаштани. Повторувам се со надеж дека треба да ги привлечиме учениците при упис во нашето училиште, да видат покрај профилите дека и добро го презентираме и спортот во нашата општина. Пријавени се околу 26 екипи од сите основни училишта. Присуствуваа скоро сите. Обезбедивме маичка за сите учесници и награди за првите 3 екипи. Наградите се прилично позитивни за децата. Еве, можам да набројам пехар за прво место, фудбалска топка и торта малку да ги облажиме, за второ место исто и за трето место иста награда. Вчера почнавме прво коло и денеска е завршен тек на турниров. Очекуваме до 14 часот да заврши, да се одигрува финалните натпревари и да ги доделува на наградите. Кажете ми, имаше интерес и уште едно прашање, бидејќи вие сте професор по спорт, колку младите го сакаат спортот, особено фудбал? Можам да ви кажам зачудувачки дека имаше огромен интерес од основните училишта, заедно нормално да ги пофалам и наставниците што ги воде екипите на доста добро ниво. Има голем интерес за занимавање со спорт. Ние дадовме максимум и очекуваме упис на ученици од 9-оделенците во нашето училиште. Економското училиште Кузман Јосифовски Пито од Прилеп во оваа учебна година 2023-2024 е отворено за сите 9-оделенци кои што сакаат да го продолжат образованието во економско-правната и трговска струка. Нашето училиште нуди профили кои што се со 3 годишно траење и 4 годишно траење.
Со 4 годишното траење најатрактивен е економскиот техничар, дуалната паралелка. Потоа имаме економски техничар, која што е основна паралелка со големен фонд на часови по практично образование. Најатрактивна во моментот тоа е паралелката која што ја промовираме од претходната година. Таа е паралелката за техничар за и-трговија и дигитален маркетинг, која што во моментот на пазарот на трудот е најпобарувана и кадрите кои што ќе го завршат овој профил се најмногу барани и најдобро платена професија е во моментот. Исто така атрактивен профил кој што го нудиме во нашето училиште е правниот техничар за сите оние кои што се заинтересирани да бидат идни нотари, суди, правници. Во нашето училиште исто така постои смер со 3 годишно образование, тоа е профилот за продавач или асистент за трговија и маркетинг, кои што ученици од овој смер по завршувањето на образованието се професионални продавачи. Еве за предностите, значи кои се на сите смерови што предностите кои што ги нуди нашето училиште е тоа што всушност профилите, односно кадрите кои што ги репродуцираме по завршувањето на образовниот систем на 4-годишното образование, учениците можат своето место да го најдат на пазарот на трудот, а исто така од друга страна да го продолжат образованието на факултетите, односно на високиот степен на образование. Од нашето училиште исто така произлегуваат доста успешни бизнисмени кои што го нашле својот пат во бизнис секторот. Имаме успешни директори, професори, имаме успешни правници, адвокати, нотари, исто така професори. Сакам да испратам апел до учениците кои што во иднина се гледаат како правници, како адвокати, суди, нотари, извршители, дека најдобар начин и можност е да се запишат во нашето училиште. Нашето училиште нуди широк спектар и можност на изучување на предмети, правни предмети, кои што во иднина на учениците ќе му бидат една основна и соодветна подлога при продлабочувањето на понатамошното образование на некои од правните факултети. Исто така, сакам да напоменам дека учениците во текот на целата учебна година преку учење преку работа, преку предметот учење преку работа, посетуваат практична настава, извршуваат практична настава во некои институции, кај адвокати, кај извршители и така натаму, со кои што имат можност да го продлабочат своето знаење и да ги продлабочат своите практични вешти. Исто така сакам да напоменам дека и во текот на летото ние извршуваме феријална пракса, практична настава, која што е во траење од 10 дена, каде што учениците исто така посетуваат кај претходно наведените институции, како што кажав, или кај адвокати, нотари, извршители, практична настава. Здраво, јас сум Валерија Здравева, ученичка во дуалната паралелка економски техничар. Покрај теоретското знаење, нашиот смер нуди феријална практична настава која што се одвива во вистински компании, која што ни нуди по 3500 денари месечна стипендија. Исто така, нашето училиште е дел од Erasmus Plus проектите, каде што во моментот наши соученици се во проект во Бугарија. Добар ден, јас сум Антонија Трајчева, ученичка во 3-та година, правен техничар. Правниот техничар заедно со економскиот техничар, дуална паралелка, економски техничар, бизнис администратор, економски техничар за и-трговија, односно техничар за и-трговија и дигитален маркетинг се образовни профили кои што со 4 годишно образование, додека пак референт за продажни услуги и деловен администратор се образовни профили со 3 годишно образование. Јас како правен техничар можам слободно да кажам дека ние поголем акцент ставаме на правните предмети, учиме стручни правни предмети, а исто така покрај теоретското знаење кое што го бавуваме овде во училиште, ние одиме и на практична настава, односно посетуваме еден ден во неделата, одиме кај работодавци, односно кај адвокати, извршители, нотари, во институции и во основниот суд во Прилеп, каде што нашето стекнато знаење овде го изнесуваме практично. По завршувањето на секоја учебна година посетуваме и феријална пракса.
Јас како правен техничар и како ученичка овде имав можност да бидам дел од Erasmus проектите. 2 пати бев, еднаш во Грција, еднаш во Бугарија. Можам да кажам дека Erasmus проектите многу придонесоа за моето знаење да се зголеми. Исто така англискиот јазик сега ми стана постручен и го применувам и во секојдневието. Исто така имам стекнато големо образование и вредности. Која е твојата порака до 9 одделенците? Зошто би се запишале во економското училиште? Јас топло ги повикувам сите 9 одделенци кои што не знаат каде да се запишат, а сакаат понатаму да просперираат во животот, да се запишат во економско, затоа што економско им нуди можност која што ниту едно друго училиште би им нудело, затоа што кога ќе завршат овде во економско, тие имаат можност да започнат сопствен бизнис и да напредуваат во животот самостојно. Здраво, јас сум Михаила Слабаковска, ученичка во економското училиште Соепто Кузман Јосифовски Питу Прилеп. Денес сакам да ве запознам со нашиот 3-годишен смер кој што е за референт за продажни услуги и бизнис администратор. Комбинирана паралелка каде што учениците е дуална паралелка каде што учениците добиваат 3.500 денари месечно во текот на учебната година и се во редовна пракса каде што тие се во реални компании и гледаат како се одвива тоа. Тие се стекнуваат со вештини кои што ги има секој економист и успешен предприемач. Исто така учениците од нашето училиште учествуваат во Junior Achievement и во надпреварите на МАСУ, каде што добиваат награди и сертификати.